Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Мислам дека темата треба да заврши само со еден одговор. Сите треба да бидат примени во училиштата. Затоа што вакцината е една старомодна глупост, искрено да ви кажам. Зошто така мислите? Затоа што дискриминацијата спрема сите што не дадоа вакцини или прекинаа да ги даваат вакцините е огромна. Лекарите едно ќе ви кажат во очи во канцеларија, а доека ги фатите по фамилиарна или пријателска линија, ќе ви ја кажат другата вистина. Дека вакцините се на вистина токсични и опасни. Моето дете насрда од таа Infanrix Hexa. Денеска се бодеме со инсулини. Што мислите, како ми е до година треба да пробам да го запишам? Како ми е сега да го гледам сето ова што се случува? Официално... Ако не платиш 300 евра сега, па ќе платиш 1500 евра ако не ја запишеш, а нема да ја запишеш, да го запишеш ако не дадеш вакцини. Па чија е одлуката да дадат вакцини? Кој го роди моето дете? Како обично викаат за вашата диагноза на вашето дете, се случува. Се случува, да, се случува. Нема тоа, туку едноставно се како случува. Како беше 2 години детето да е здраво и право, се до таа вакцина, таа Дитепер вакцина. Како можеше? Кој мене ќе ме убеди сега дека вакцината била здрава? Кој е тој стручњак? Сите се крија таму, никој не сака да комуницира. Не, а? Ги каниме да дојдат на научна конференција со стручни лица од странство, се кријат. Не сакаат да се пријават да зборат конкретно стручњак против стручњак. Не ќе ни во емисија да дојдат. Ма, безобразие. Чие, кого го бранат? Интересите на Глаксо, интересите на Мерк? Господине... Мислам, и ова е безобразие. Се јавуваат луѓе кои што не се паталци, по нека случајност детето не им е зафатено, избори, кажува дека не требало ние што имаме невакцинирани деца да бидеме во школа. Требало обавезно вакцинирани. Знаете што ќе му кажам во очи ако го видам тој родител? Може и нема да зборам, може ќе мавам. Се јавуваат луѓе, комуницираат од Америка, тресат глупости овдека, требало да ни бидат одземени децата. Што е ова помодарство? Мене таква Америка не ми треба за сојузник. Таква Европска Унија не ми треба за сојузник. НАТО не ми треба за сојузник, кај што го труи моето дете. Еден Филипче не знае нормално да излезе да комуницира со граѓани. Се крие. Тоа ли е доктор? Тоа ли е стручњак? Исто и за Микич. Што е ова со наши лудаци овдека, вработени? Како да не ги навредам сега? Кажете ми, како да не ги навредам? Сметате дека мене ми е лесно и на сопругата да станам у 2, у 4 сата да не ми влезе детето во кома? Да го проверам? Кој може да издржи тоа? А што е со потешките диагнози? Имате деца кои што добиваат акутна леукемија. После тие проклети вакцини. Западни биле. Со два, не знам како ги викаат, проверки биле некои. Тестови, сертификати. Што ќе ми се тие тестови, сертификати? Во мојата блиска околина имаме еден куп луѓе кои што имаат деца со аутизам. Бе, луѓе, тоа не е шега, бре. Не се ни обидува да го кажат бројот на заболени дечиња, зафатени од аутизам. Во таа проклета Америка, таму се води отворена војна со Мерк корпорацијата. Дадени се на судови. Ништо од тоа нашиве телевизии овдека не објавија. Не објавија за војната и протестите на народот во Турција, па се добија право за слободен избор дали ќе вакцинираат или не. Не објавија за протестите во Полска. Не објавија ништо никој за протестите во Италија. Кои се овие јадни телевизии, новинари и уредници кои со правото за информираност на сите нас ни го попречуваат? Ми пренесуваат за
загинал, некој се превртал автобус во Перу, па ми е гајле за Перу. Не држите во информирана блокада, неинформираност. Не мене и сите други. Кој ќе ми одговара за детето, еве? Имам пријатели фармацевти, имам пријатели медицинари. Пријателката фармацевт вика, биро за лекови, ако не биро за лекови, не знам, институт за јавно здравство. Кои бре се тие фактори во држава што ќе одговарат и ќе платат оштета? Мислам, ова е срамота, бре, невидена срамота, бе, уште во информативна блокада да не држат. Еден канал, пет, телевизија, ајде, може не знам каква е политиката, да не ги спомнам сите телевизии, ќе кажам сите приватни телевизии, пошто изгледа нема викенни државни. Бе, срамота е луѓево да не ги известите за тоа што се случува околу нас. Срамота е. Срамота е и за тоа што се случува меѓу нас. Мали си паници. Па мали си паници се прележувале за, со 2-3 дена, со 38, со 5 бре луѓе. Тој што добил вакцина хепатит Б, тој што добил вакцина Дитепер и нема шанси да не, да не биде со последици после. Вакцините цело време го држат имунитетот долу. Тоа е вистината, тоа е реалноста, тоа е прикриеното. Почитуван господин, благодарам за јавувањето. Малку тешко ми паднаа вашите емоции, искрено да ви кажам. Имам голема контрола врз себе за овие 20 години. Заборавив да дишам додека зборевте заради вашите емоции за оно што сте го доживеале.